Кога му правите shutdown на вашиот компјутер и имате инсталирано Linux Mint, некогаш знае да се исклучува подолго време, а некогаш знае одма да се исклучи. На што се должи тоа? Ако некогаш се исклучува подолго време, тоа значи дека тој ги исклучува некои процеси кои што се извршуваат во позадина. А ако нема некои процеси што се извршуваат во позадина, ќе се исклучи многу брзо. На пример, сега, ако го исклучувате вашиот компјутер и притоа ви се појави дека LMMS студиото, тоа го зедов за пример, уште работи позадински ако вие сте го исклучиле претходно. За да го избегнете тоа, одите во System Monitor и оттаму ќе ги исклучите и побрзо ќе се исклучи вашиот компјутер.